Комесарот Јоханес Хан е голем пријател на Македонија. Дај Боже да има тој некоја информација што за две недели би завршиле. Јас посакувам, стварно, но верувам дека не. Зошто? Заради тоа што утре имаме веќе следна средба помеѓу двајцата министри за надворешни работи. Знам отприлика како ќе се разговара и до каде очекуваме да завршиме. Генерално тоа што јас го очекувам, да направиме максимални напори до одлуката на Советот на Европа, заради тоа што сигурни сме, ако имаме решение до тогаш, дека и покрај се, и тоа што го заслужуваме да добиеме датум за преговори, тогаш ќе добиеме дефинитивни најсилни гаранции дека ќе добиеме датум за преговори. Знаете дека е автоматска поканата за НАТО. Убаво е за две недели да го решиме, значи ќе почне автоматската покана за НАТО од третата недела од денеска, преку ратификацијата во земјите, но верувам дека се работи за недели пред нас, сигурно, но мислам дека две недели се премалку.